Добар ден на сите. Уште еднаш, почитуван претседател на владата, почитуван градоначалник, почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Сакам да го изразам моето огромно задоволство од начинот на кој што во моментов во целата наша држава се реализираат сите капитални проекти. Владата, ресорното министерство, јавните претпријатија и општините работат исклучително на тоа колку може повеќе да се направат капитални проекти, не заради наше исполнување на програмата, туку заради бенефит на сите граѓани. Денеска заедно со претседателот на владата сме тука и градоначалникот да извршиме увид во градежните активности на канализацијата која што беше во владината програма предвидена, со цел да видиме до каде и во која фаза е изградбата на канализацијата, се со цел да биде нашето клучно прашање кога ќе биде таа целосно завршена и кога тоа како некаков бенефит ќе го видат граѓаните. Од страна на изведувачите, на надзорот, не информираја дека динамиката течи одлично, дека повеќе од 55% се веќе реализирани, иако рокот е предвиден некаде март месец наредната година, нашите очекувања се дека до октомври, ноември месец најкасно ќе биде во целост завршен овој зафат. Сакам уште еднаш да потенцирам дека во делот на Рачиново, претседателот на владата спомна, значи, доделени се од страна преку Министерството на транспорт и врски и Светска банка заедно со владата околу 600.000 евра средства кои што ќе треба да бидат искористени за изградба на локални патишта и улици. Разговаравме со премиерот, со градоначалничката, укажавме дека најбрзо проектите за локални патишта и улици треба да бидат доставени до Министерството, се со цел да и понатаму банката ги одобри тие, за да може да дојде до целосна нивна имплементација. Сакам уште една работа да потенцирам, која што како некакви прозивки ги слушам овие денови. Во делот на инфраструктурата. Ќе кажам една работа, како што во овие 3 години се гради низ целата држава, не во последните 10, 15, во сите 30 години се нема изградено. И тоа е јасно, со податоци, со бројки сум спремен секогаш и да го објаснам и било кој член на владата, со се претседателот тоа можат да го докажат. Не со паушални прозивки, туку со дела, со практични дела. Преку 500 километри имаме водоводи, канализации направено во неполни 2,5 години. Рехабилитација на патишта огромна. Не постојат плански региони каде што од осумте, каде што некаде не се гради, не се реконструира, не се рехабилитира. Така да во секој момент на оној што го интересира за да не се даваат паушални изјави, може да се обрати до ресорното министерство за да ги добие сите овие податоци во просеци со сите години кои што се правело наназад. Зборуваме за суштински капитални проекти, а не капитални проекти од типот на споменици и така натаму и некои други глупости кои што се случуваат. Уште еднаш сакам да потенцирам, задоволен сум исклучително како се реализираат капиталните инвестиции, посебно во Министерството за транспорт и врски. Согласно последните податоци кои што ги добивам, очекувам, значи, вториот квартал да биде завршен со некаде околу 25%. Фактурите се пристигнати во Министерството, така да течи динамиката и покрај здравствената криза и покрај периодот што е на избори, проектите не смеат да стануваат. Еќе на градежна сезона, очекувам дека до крајот на градежната сезона, таму до ноември, декември месец, во целост голем дел на овие проекти ќе бидат реализирани. Благодарам.